Bo resen otvorile neki nov butik. Neka se turska roba ima. Nein. Sakaš da se povozime so kajče malko? Nein. Sakaš seks da imam? Ja sakam to što odi posle seks. Da se istuširaš? Pa ene ima topla voda, odi. Bebe koki. Sakam bebe. Kinder. Cijelo vreme zjapan iz prozoru, se izdišuva, pa si igra sa tropalka. Ne znam što je. Ona saka dete, Kosta. Što kej je? Veke me ima mene. Stalno vika deka sam jas jedno golemo dete. Pa nije isto. Ona saka malo dete. Da, ama decata koga se mali ne znaat da odat, a posle tija cicaat krvta i ti go jadat džigarot. Bar ja bev takov kako dete. Kosta, decata pred se, se blagoslov. Dečki, dečki, aj odete, ostavete mama da raboti, odete malko da boli. Ангелчињана мајка, души мајкини, извинете, што зборувавме, каде се станавме? За децата, дека се благослов. Јоко, немој да се качуваш на телевизорот, плазма е овој, не е како стариот, ке се утепаш. Око, мајка, на мама Кармино не е за шкртање под зидови. Простете, Коста, малко со децата. Ама доста фрлате, тишина! Може ли да ги донесете вашите ангелчиња кај нас во хотел на неколку дена? Ула малку да се грижи за нив, чисто да види како ќе се носи со благословот на мајчинството. Се ќе биде на наша сметка. Тоа е вистина љубезно од ваша страна. Извинете. Welcome. Passage, please. Yes. Miss Walty. Ама вие не сте прав американец, така? По-прав. Здравје. Роден во Америка. Баш Америка. По Америка здравје. Шикаго. Шикаго. Статуетката на слободата. Калифорнија бич, бебе. Нема везе. Супругата доаѓа? Немам супруга. Опа. Значи ја чекаме вистинската, така? Добар си? Зошто? Што ме фали? Што не ти фали, него си мислам да не ти е жешко. Жолцом? Какво жолто бе, брат? Топ ти е темот. Шикаго, лето, југ. Денес сум сив. Како сиво бе, брат? Лицето ти е баш онака мажествено, ко прав маш. Мажествено? Мхм. Ми? Епа, јас сега друг маш овдека не гледам, а и саглам, брат, има на радиус од 50 км овдека. Мисли на ми. Мене мајка ми не ми рекла дека јас сум убав. Ниту никој од тие екс-вајфс што ми беа не ми рекува дека сум убав. Ниту па некој на улица мене ме застанал да ми каже дека сум убав. Епа тоа е, брат. Никад не знаеш кога ќе ме чекаш вистинската, така? Изволте. Ключот. Thank you. Што правиш, колешка? Список за свадба. Чија свадба? Мојата, брат. Нема вали овој да ми кидне. А, ако моја мене да ме ставиш на иста маса со Исаура? Извини, брат, Исаура не планирав да ја поканам, пошто на моја свадба иде само елитата. Елита Бет? А како се вика младичот? Американско име некој е Питер, Петер, ПЦБ по-нашки. Па ти ни името не му га знаеш. Нели прошлиот пут се колнеше дека прво ќе га прашуваш за име, после за брак? Зашо бе, брат, одма да брзам у врска? До руче, кон ќе го знае моето име, до вечер, ја ќе знам нешо поише за него, ти текнуе. А, као што работи и што кола вози, такви работи? Не талат, као, например, колку бенки има по телото и такви работи. А. Just a second, please. Yeah, okay, come on. Само да дзирнам да не ви треба ништо. Не треба ништо, thank you, bye. Види ова со баркава бе, еден кревет да не знае да намести. Бог да чува. Ја ви го наместив.
thank you very much. Ništa, ja go namestiv, pa ako nešto treba bilo što, ovo je brojot od recepcija. Okay, thank you very much, you can go now. Sako da kažem, to je moj mobilen, pošto kolega na recepcija znaje da ne se javi za godine. Okay, bye, you're perfect, thank you. Okay, ciao. Yeah, you can go now, thank you very much, yeah. Na jugo. Bravo, dečki! Lekara, što vi je? Halo, Ula, go videla? Signale, lepotani. Zdravo, ja se vikam Ula. Zdravo, tetka Ula. Zdravo. Dobar den, tetka Ula. Može samo bez toa tetka biti. Da li vi je gladni? Ne, fala. Oh, my God, vidi koliko ubavo vospitani. Fala. Oh, vi je prekrasni, ajde sa mene. Angelčinja, Ula, kje gi zapoznaješ, izgleda po ubavo. Ajde, ajde. Dobar den. Dobar den. Rezervirao sobu u vašoj hotel. Vaše to ime? Goce Delčev. Vi jeste Goce Delčev? Da. Dobro. A, ete, ve najdov. Lična karta ve mola. Evo vi. Šo maj. Može? To nije Makedonce, te malko se zezame. A, pa i mi, a tate, u džepčište vikamo. Vi jeste od Srumica, a? Da. Da li ga znajete, bratu Četmi, Šatir Šačiri, ima slatkanica u centaru? Kako ne, kako ne. Zahir torta, 650. Miks torta, 600. New York cheesecake, 7. Ete, toj. A drugi od bratu Čet ga znaješ, Šefket Šačiri, to ima auto servis. Da, da. Čelo se na remont, 2500. Ete, toj. Ama toj, u stvari, nema je baš bratu Čet, nego zet za bratu Četka, samo go zimao pre zime to. Dženita, 3 deca. Uve, baš ga znajete, svi te Srumičani, a? To mi je zadača. Makedonija do Šangaj. Hej, bravo. Evo, ključ. Hvala. Ajme, Koste, pa nisu oni vada lukavi od tebe. Koji oni? Kje vidat oni što kim spremi Čičo Kosta? Čičo Kosta, Čičo Kosta, sakaš sladolet? Sakam. I mi stavile štrafovi vo kornetot. Jo, i ti zagrizeš. Soseta sila, pa znaješ koliko sakam sladolet? После ме закопава во песок до врат на плажа. Едниот влезе со ула во вода, а другиот... Попишаја ти се на главу. Прцу. А една бешика по нилски конј. Што ми е убаво поминала, Коки? Види они што ми не направиле. Леле, баш е убаво. Чичко Коста, ај да си играме шуга? Не можам сега и попосле. Ајде играте со деца малку, што будалиш? Сега? Ја. Ајде. Ми ги врзаве врсците, виде? Што видела? Ја волчиња и ни златни. Што е следува, Костадин? Ајде ни ме плаши овие сладки деца. Баш се многу сладки. Вие сака нешто пие, јаде? Не. О, мај год, колку убаво воспитани, мили ангелчиња. Аман бе, Доне. Одлично. Шо е одлично? Шо правиме се? Ими сега ќе ја закачиме овде сајлата. Ќе ја фрлиме преку прозорец. Ага. И ќе ја закачиме на куката од мојата лада. Ага. И така ќе го извлечиме сефот. И потоа ќе одиме кај Зафрче рибарот. Ти знаеш тој колку динамит имат? Доне. Па ти си гленије, бе, будало една. Е, абе, миле. Да не ме кочеа тоа странските служби, внатрешниот и надворешниот непријател, крупниот капитал ке беше во мој рац, ке владеев со Македонија, а може и со цел светот, кај знаеш? До неа не бамбори многу, заварвај. Да, бе! Just a second! Yes? Sorry, I just need a small anketa for a better услуги сервис, you know. My God. Yeah, okay. Okay. Meat or vegetables? Meat. Okay. Are you straight? Am I straight? Знаеш, да? You mean straight? Uh-huh. Yeah, I'm straight, yeah. Okay, фала ти Боже. S or Bobs? I'm sorry, but I have to ask you what's with the questions.
Па за боли услуги, бе? Ни едното, ни другото. Е, па, браво! Освоихте прайс. Конгредуалионес! Really? Mm-hmm. I want a prize. Mm-hmm. Okay, what's the prize? Dinner with me, бе? Dinner? Really? Great, man. That's awesome. Let's get lucky tonight. Yeah. Shut up, you bloody b***h! No, shut up, you schmuck! Мамо, ова лутко лептер, али нема везе. Nobody perfect. Yeah, just a second, please. Okay. You gotta go right now, please. Yeah, right now. Okay, I go, but the dinner stays, okay? Stay, yes, okay. Yeah, go. Ciao. Just go, please. Please go. Bye. Thank you. Oh, man. Let's be... Миле! Врзи я за кухата и чекай команди от овде! Чорикаш! Ами чекай команди от овде! Боле, нищо не те слушах! Та т***ам жената! И аз твоята! А слушаш, вампире, де! Тогаш го паркирале тракторот, се симнали и влегле во црната шума. И после Ивица и Марица се изгубиле и стигнале до една кукичка. А во кукичката живеела страшната вештерка. А вештерката имала бркови? Не, немала. А Ивица и Марица имале моторна пила? Немале моторна пила. Имале моторна пила. А бабата имала митралез? От каде бе сега митралез? Ау! Добро, тогаш бабата ги засукала мустаките, го земала митралезот и испукала неколку кратки рафали во челото на Ивица и Марица. А они ја полеале куќата со бензин? Не, не ја полеале. Да! Не! Да! Не, Коста, не ли не? Не бе, не, какво? Ау, да, ја полеале. Не! Да! Полека! Не! Не! Добро, полека бе! Ало, Зафриче, спреми тоа динамито. Ми доаѓаме кај тебе. Трезни се како знаеш. Вие двајца, мислите дека сте многу паметни? Да ви каже нешто Чичо Коста. Вие ќе завршите на електрична столица. Да. И после ќе се сетите што му правевте на добриот Чичо Коста. Ќе биде касно! Ќе биде касно! Има да ве спржат! Ќе ве спржат! Ко јајца ќе ве спржат! Костадин! Некој направил дупка карабина, однел цел прозор. Нема дупка. И па беше карабина, сега е кабриолет. Што се случило? Костадин, што ти нив направи? Што? Дали Чичко Коста кажал нешто лошо? Да. Да, дека ќе не спржат на електрична столица. Ко јајца. Лажат? Ко кучиња лажат? Може, гледам ли што? Люби стајн идиот! Ула! Раус! Мама, ти е први почни. Раус! Раус! Како да ја објаснам на Ула дека ѓаволот е влезен во тие деца? И сега она мисли дека јас мразам деца, а нема врска? Ја сакам деца, ама нормални деца, да ги учам фудбал, да возат коли, да бркат женски, да крадат јаболка, ти текнува, нормални работи. Ние во Струмица викаме, лесно е да најдеш 1000 војници, тешко е да најдеш еден генерал. Аха. Абе, знаеш дека јас вака не ве замислував таму. Сега би морал. Чекај малко, чекај, стој. Одамна не сум бил во Струмица, колку ве има сега? Скоро 2 милијарди. 2 милијарди? Многу бе. Како и да е. Не дека не сакам деца, сакам деца. Ама јас сум за кинеска политика, разбираш? Политика на едно дете. Штом се две се спојуваат и душата ти ја вадат. Ах, да мајката. Ово и за кина почне. Ајде, влези. Сега на вас тета Ула донесе сладолед. Окей? Пази вамо, мали. Никој не се зеза со струмичани. Марш назад. Ни гласа. Што беше ово? Педагогија. На наш начин. Сладолед!
Мили де... Деце, никад нема да се цунчам у Шикаго на океан. Шикаго има езеро. Нема океан, ти може мирно спи. Јелена, не се будали и тука имаш езеро. Маш неам ме. Ја има маш, аба немала деца. Коки мрзи с нас? Децата дојдоа да се одмаздат! Ма како деца, Коки? Многу убаво. Супер. Многу се смеевме. Освен брат ми неколку пати што ме врза на бандера. И татко ми кога ќе добиев кец ме заклучуваше во подрум. Ама тоа додека не се отрезнеше. Шегаджија. И мама многу сакаше да се шали. За осмиот роден ден, зема цигла, ја намачка со шлак и ми ја даде. Јас гризнав и си скршив забите. Да, ми беа млечни, па нема сега да ги вадам зап по зап. Да. И сите многу се смеевме тој период. Инаку во принцип, велите дека детството ви било фино, не? Па да, освен тато и мама, кога имаа секс, неа затвараа вратата и ние слушавме. И сега се будам испотен понекогаш, ама не често, еднаш неделно, кога ќе помислам на тоа. Инаку, многу се смеевме, да. И тоа е тоа. И кога прв пат донесов девојка дома. Добро, што се случи тогаш? Па, дојде тато и со девојка ми почна да пијат, до сабајле пиеа, и си кажуваа вицови. Знаеш, тато, многу смешни вицови кажува. Многу се смее тато, да. Коста, јас мислам дека вие воопшто не сте подготвен да имате деца. Па тоа сакав и јас да го слушнам. Да, макар што би сакал јас навистина да бидам татко и да имам дете и да го заклучувам во подрум кога ќе добие кец. Сакав да ве прашам, има ли време уште за мене за да станам татко? Ма да, секако. Особено ако верувате во задгробен живот. Фала ви многу. Тоа сакав да го слушам. Фала многу. Стичево. Добар ден. Не сум мажена. Молам. Неам дечко. Молам. Сакав да кажам, кој си ти бе лепи? Јас сум Ренато. Ја, ми падна виличата. Молам. Сакав да кажам, а не сум во врска, тоест во врска со што си дојден од дека? Јас сум од више угостителско на пракса. Така, а шо ке практицираме? Па, готвење. А шо прештука? Па еве, облакам готвачка униформа. Глупо прашање. Епа, види, Ренато, и мене ми почиња смена, ја мора да облечам рецепционерска униформа. Али седи си, не ми сметаш. Ко да не си видел гола, згодна риба. А што се случува тука, Јелена? Ништо бе, се облакам за работа и дечкова. А, јас сум Тони, директор. Ренато. Бивш. Молам? Сакав да кажам бивш директор, мене не ми е бивш, а и сингл сум. Епа, Ренато, ако ти треба помош у кујна, викни. Многу добро мешам. Ти врска немаш од мешање. Значи, ти си преку Вишата угостителска школа, така? Дојден си на обука. Да. Да видиме дали имаш се што ти е потребно, униформа, какви стомачни, вежбаш, а? А капа имаш? Види, другото ти е во кујната. А, каде е кујната? Ја ќе ти покажам без срце. Не, Јелена, на тебе работното време ти почна пред 30 секунди. Не, него ми почиња пауза, имам клизно работно време. Е, немаш клизно. Све клизи кај мене, Ренато. Ренато, тргни по мене. Ја ќе ти покажам, чекај, чекај, ги сварите, ќе ти ги собрам, не се секај. Јас ми чекај. Јас ми чекај, тони, тони, тони. Во време од годината. Луѓе, па
i kokoški pađat. Dune, šo sef napravile to švabite? Svaka čast. Ами, миле, мислиш дека Зафир ќе се лути шо му го кренавме во воздух по кошарник? Не бе, Зафир, да се викаш ќе се лути, а? Па, мене не би ми било саедно. Ти си намќор, Доне. Зафир е филјан човек. Зафир, филјан, тој, мојт. Ама од кога го пушти од Зафир некако троја попито. Мада никогаш не знаеш шо му се крчка во главата. Кажи ми ти мене шо сеф е тој шо не можеме ни со ни динамит да го отвориме, а? Кој знае шо има во него, брат, бо. И обратно, миле, шо кокошарник ќе беше толку се разлета целиот во воздухот неколку прачки динамит. Ама не претерувај, сега 2-3 даскичиња летна во воздух. Люди, люди, кокошки паѓаат од небо, ги збираш по путот колку сакаш. Не дава тече отпор, ошамутај ми се. Шо да гледаш, бе? Чу, да нема врска ова со нас. Облаци од Африка до неко вефе младите текнуе, змии, скакулци, се паѓаше од озгора. Сеја кокошки, климатски промени. Аме, значи и тоа американците и климава упропастија. А ни кинезите не се нешто подобро, да знаеш. А, да не се разбира Зафир во клима. Доне, јас со тој Зафир не се плашам, само ти кажам. Како поминал психолог? Прекрасно. Поучно. Види, жена на 55 години родила близнац. Прекрасно. Ја кога тебе вика има надеж, ти мене не верува. Нема надеж, Ула. Психологот вика дека ќе треба 20 години да ме оправи. После уште 10 години да станам татко. И што? Ќе бидам во исто време и татко и прадедо. Костадин, мене твоја психолошка состојба воопшто не интересира. Мене интересира да ти биде нормален од појас надолу, а не од појас нагоре. Ула, ме третираш како парче месо. Порано ова да ми го кажеше, ќе ми се свигаше, ама сега... Јас сум скршен човек. Баш убаво коки што ние сега заедно гледа филм од кога не гледале заедно филм. А зашто филм? Па за тоа што сакаш најмногу. Родителство, љубов, цвекиња, пеперутки. Виклех, зупа. Да, од вистинска приказна е. А што наслов филм? Бебето на Розмари. Гути, а тоа не гледала? Не. Дале, викај полиција. Полиција? Зошто? Што се случило? Па бе, оно и Зафир и жена му Зоја, коги напира, Доне. Доне? Веднаш вртим. И што да им кажам? Зошто коги напирале? Абе, ако ти ја шляпна една, зошто коги напирали? За откуп? За Доне, откуп. И кого му тражат? Ей, не прашуј. 400 кокошки, 20 пилиња, 6 петли, кајде, на јајца, добро, јајца да ми ги простија. Много! Ама, чичо, миле, ова прпа слушам да бара за откуп. И ја. Да не има врска ово со кокошките што врна. Тале, запамти, тоа беше метеоролошки феномен. Ова е криминал. Иначе да им кажам дека ако не га платимо откуп, ќе га сесат на парче. Абе, кој ќе видат они колку јаде и пие наш Доне, ќе ни го вратат под хитно во едно парче. А како беше бројот на полицијата? Чек, не врти. Е, ако почнеш да ме расплашуваш и ти, и после и полицијата, ќе ми преседне ракијата. Кај ракијата, бе? Дај ракија. Ама чекај, бе, чичо, миле, Доне, ќе га сечат на парчиња? Бе, за шо правим, бе, тале? Се лови. Або овој Марио лута да троши ваков кадар на сецкање кромбир. Али ше еднаш? Не, пак ли? Даже ти мену ше еднаш. Ајде. Ау! Ау! И вилица, и зуби, све ке изгубам. Епа тоа ти е, која сум романтична душа. Шо ке правиш? Миле, мамо!
Ma ti veke ne znaš što zboriš. Vrlo dobro znam kaj pri... A rodila gjavol! A kaj reče slatko bebence, a to malo gjavolče. I ova snimeno povistinska prikazna? Kako pišu vaša? Oh my god, ja ne možem ova gledam. Sakaš da ti puštam drug so deca? Ja. Da? Ajde, ima jedan su Gregory Peck, predskažuvanje, može? Gut, se samo ne ova. I to je vistinska prikazna. Okej. Okay. Da puštam? Pušti. Da. Mile Buzalevski? Da. Го имаме Дончета. Доне е мојот најдобар пријател, но морам да бидам објективен. Дончо на Бончо не вреди толку. А, ви идиот еден, ми го дигнавте кога шавникот во воздух. Жено, не се мешај. Ти си соедно, маде. Дај го ваму телефонот. Слушай, Бузалевски, ти ја праќаме неговата рака. Шо ги ми е неговата рака? Па, да видиш дека сме мртви сериозни. И шо раката ќе ми го каже тоа кога ќе стигне? Жено, ти кажав оти идиот. Лаже, никој не е толку глуп. Миле, верви. Еј, да не се врејаме сеја. 300 кокошки, нешто пилиња петли. Колку 300 кокошки? За Дончо? Ај, женска, јави се, кој ќе бидеш сериозна, жити се. Биле, не слуш... Се преке, брска. Дете, што е громобран? И ова снимено според вистинска приказна? Да, така пишува. Каде пишува? Сакам видам. Па, на интернет. Каде пишува? Сакам видам. Ула, Либе, види сега. До Ашлох. Ти мене намерно дрибла и пушта вакви филмови за да ја плашамо деца. Ула. Вас! Не сум јас крив до психологоте. Преклих! Тебе психолог тоа рекол. Ула, денес сватив дека во моите вени тече проклетството на Бузалевци. Ула, јас не смеам да имам потомство. Тоа тебе рекол психолог? Не. Јас мислев дека имам срекно детство, ама сега знам дека јас сум бил проколнат, Ула. Проколнат! Јас сакам, имам дете! Јас не можам, имам дете! Гуд. Каде одиш, Ула? Ула! Одам на раскрсница, најдам некој патник или случаен минувач. Каков патник, бе? Што ти е тебе? Ауф, Идерзен! Случаен минувач? Е, па случајно нека налета на мене, па ќе види тој. Чу ја ваму. Ено ја Ула таму на раскрсницу за таблом. Направете мене дете. Покрај мене жив и здрав да помогнем. Неколико джентлмена зауставили су заедно со мном да помогнемо. И кад видиш онај твој брат скаче и загрмје тамо, хоче да нас бие нас. Ми да помогнемо, он хоче да разбие. Како може тоа? Гледаш ли ме, Нонче, не се исплатува добрината во овој модерен корпоративен свет. Е, мојата добрина може да го чини Дончо живот. Шта причаш, бе? Момент. Да. Миле Бузалевски? Зафирчо, до кога ги се глупираш? Ова ти е последна шанса да го спасиш Дончета. Само 100 кокошки да ја покриеме штетата. А петли? Па, два комада. Не доаѓа ја упреди. Миле, не бива кокошавник без петел. Куќе ги онаква? Добро, ај само кокошки ќе се најди петел. Абе, какви кокошки? 80. Не сте сериозни! Не, Кирио, брзка! Шо бреме, мојот? За твоја доброта. Ала, кажи ми ти мене, кај може да најдеме, ми треба плазма секач. Шта, обиваш неки сев? Да, од кај знаеш? Па, са телевизија, са филмова. Извини. Да! Не. Е, сад! Матко! Сијело! Матко! Сироти младиќи. Јо! Паве ни од наших, веќ од нихови. Тко би река? Тако лјеп момак да заглави стрејт. Да. Ало, Миле? Аве, Зафирчо, уше ли ќе се глупираш за му синеви? Миле, не треба ни кокошки, ни петли, ни ништо. Само однеси го говедово. А, па шо имам ја од тоа?
Pa ti si go dobiješ, drugar od živ. Pa si neseriozno. Gospodin Mile, ja mora sad da idem. Izgleda Ula nije u plodne dane. Dobijaš plazma sekar za par dana. Da. 50 kokoški! Malku, e! Zavljaka imate ušte dva kokošarnika ovo ljubojno. Kajke ti ovdje duša da monstru umeden! Ima 60 kokoški, samo nasija budala vodovne! E, Mile, Mile, do kajke te odnese ova tvoja dobrina. Pansion Prespa, povelete. Dobar den. Dobar den, dobar den. Azen. Ja sam. I Zerina Krasniki. Rado kod tebe neki taljat. Tu je bola, ne veći se, šta je? To se što reće? Ništa, nema ona pametno da kaže. Molim? Čujamo, matere ti. Ko je tu umro pa su tebe za cara proglasili, a? Čutem, Hešten, bile gojen, začepi više. Kako smo prešli švicarsku granicu, odmah ga Balkan u glavu udari. Nisam ja pobegla iz Čekrčića ti da ti meni tu pamet soliš. Koju pamet? Izvolite, ključ. Stvari imate? Imamo, ima ovo, ono, ima dosta, boga mi. Teško je? Pa, teško, boga mi, život je težak. Naročito kad imaš ćerke. Gde su vam sobe? Samo gore, poskalite levo. Živo bile. Prekrasna žena. Vnučeto, srednjo stručno učit se znaj. Dostave ti se to, vnuče. Vnuče, to vnuče. Gledaš dekad na prav pat te dete, to što će ga napravi, meni je pijanica. Znaš šo? Najem vika. Ima plazma sekač, seče, tenk, ko krempita. Šo se ja? So najem da go delime bogatstvo to sefo? Ne bi nema šansi, sami ke si seče me budo. A ti nekoga si koristil plazma sekač? Ne. Ама си видел некој како го користи? Не. Донесе плазма секач. Наравно бе, ене га таму у багажник. Одлично. А за чега вам е? А ве ке сецка бе нешто со Дончево. А знате да га користите? Ја веќе, Миле, доктор за плазма секач. А још не сите да ми кажете о чему се ради, а? Па не можам, брат. Зашто? Се заколна. Од чега? У Дончоне. Ви као да немате поверење о мене, а? Немаме. Шта? Извините, али ово мене ме вреджа много. Још мало ме вреджа. Много се вреджаш, бе, брате. И види да обратите пажњу на очи, молим вас. Ми четворен ќе ги отвориме, нема гајали. Ма не да ги отворите, о, будал, треба да ги затворите. Уживај, брат, знам шо правам ти, уживај. Не сме деца да му се не виш. Имате ту и упатство, само што е на кинески. Има и превод на маджарски. Ехеш, ехеш, багаж. Ено га таму, багажник. Не. Ей, сега тука ние одиме да вршиме работа. Ти слободно, опусти се, номче, попи нешто на твој рачун. Срешна. Познам некако, боља ми е твојата женска страна. Или на је... Онака. А ти имаш твоја машка страна? Ја. А кога имаме секс? Нормал. Што бе нормал, педериште едно? Слушај ме вам, Ула. Јас со твојата машка страна сакам да одам во кафана, да бркам женски и да се кладам во кладилница. Така да знаеш. Ти си пештерски човек, Костаке. Да, сум. Ама не дозволувам други пештерски луѓе да ми влагаат во кревет. Аба ти не треба плаши твоја женска страна. Јасно? Јасно. А таман сакав да се сменам, Ула. Помалку да се фалам во кафана. А па не бај тоа, многу голем залаг за тебе. Ти може курчлус направи. Некаква промена има, Ула. Еве, цело са бајле ги гледам. Оние двете врапчиња на гранката. Ја. Види како нежно и убаво си се гушкаат и се милуваат. Птици ко птици. А и цвекињата, Ула.
Како нежно ги креваат главите. Прекрасни се. Ја многу сакам овој мој Костадин неодолив. Ја сакам сега тебе. Земам од. Одам да се истуширам. Вас? Па ти не туширан и после секс. Ула, не можам да го поднесам мирисот на машката пот. Вас? Ма врати мој Костадин неандерталец, мој прекрасен кате. Ула, психологот ми кажа дека секогаш треба да мирисам убаво, да одам нежно и полека. Психолог тебе рекла нежно полека да одиш. Да. Пред играта е најважно. Чорапите ќе ги ставам за перење. Кокошка психолог, она зик е разведена и сега растори жени да немаат нормал балканиш секс. Глупо што долази ни туј Зюрик. Сакам да видим кому сум давал моја ќерка. А ниси гледал кому ти се доса ќерка давала? Мам да давам ќерка на секому. Па луди ти лијепо рекли. Послали слику. Мене би право било блам да сам коти шпионират будућег зета. Па где тој? Че га шпионирамо и око нема да ми трепне. Чули што се ми кажувале за него? Економски факултет, пилотска академија, две титули мастер на джепчиште. И глумел во музички спот. Не сум ја будала се ово да верам. А за мене, ова будала, овој талјат нам је задња шанса да удомимо нашу Теуту. Што да га удомуваме? Кај има да даш ќерку на луѓе што не ги знаеш? А они не се питали за моју ќерку. Тоа не е мој проблем. А што ќе питати за њу? Шта ќе питат? Сија Зјурик зна, ал неку архитектицу не брини. Толка о магаре, а ми га нудат ко невин. Не сум ја будала? Или не е невин, или нешто ту фали. Ти њој лијепо ствари у кофер, паре у џеп, па ногу у дупе и да одлети право у џепчиштину. Ако е талат полови што ми га нудат, одма шаљем пара за свадба. Добар ден, а дали некој ве послужи нешто? Не. Једна турска, дупла слађа, очију ти. Момент. Исаура! Чуја вамо? Имам једну врло важну вест за тебе, али под један услов. Ако урадиш, направиш код мене генералку два пут месечно у Сарандо. Ау, ми умирал некој вујко Америка, па ми оставал богатство. Не, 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 али си близо. Тетка ми. Не, бре. Стрина ми ја факјал у инфракт. Не, бре, Исаура. Добро, колико роднина ти имаш по целому свету, ба реци ми. Па, кој му ста ми умира да не е богат роди? Нико, за удавање хочу да ти причам. Хочеш да чуеш или не? Ајде, мада, ако никој не ми умирал богат, да не се разочаруваме, птен, ајде, кажи. Дошти су татко и супруга од будуќе жене. Твоја? Па сакаш магија побрзо да цркна? Ма не, мој талјатови, дошти су од Швицарске да га шпионирају. Што? Да. Од Швицарска? Да. Мој таци, мој! Немој, смири се, молим те. Мој отас једном је платио да поставе скривене камере пред да се оженим. Аха, и? И нисам се оженио, али тада тако, како што је глуп и наиван, може да ги одушеви. О, мајката. Шта? Убаво ми је, убаво ми је. Кога не сум му правила една Амајлија со коски од гуште, па да му ставам под пирница. Убаво ми збореа сите. Исаура, легни му гола у кревет. Исаура, ставај му нешто у пијачката. Никој да не може да ти го зиме. Полудувај го, отровај го. А ја, глупава. Изигравам поштеност. На твој години најдобро се фаќаат гуштери. Се дират на пуна месечина, па после им се сушат коските. Е, ке ти давам една Амајлија тебе, ама од опашката на гуштери. Фала, фала ти, не. А да ти дам ја тебе едну болју идеју? Да, бе, коски од стаурец. Шта? Не, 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 не. Може да направимо да помисле да тада ти е блудни коцкар, проби свет. Шта кажеш? Па, не, ништо од тоа. Ај, види го ти какво ѓубре си, бе. А ја па сум мислела да играм поштено со гуштери. Какав име чизкейк? Сладак. А чоколадна торта? Сладка. А принцес Крофне? Принцес Крофне.
Slatki. A krempita? Šta mislite? Isto slatka, jel? Tačno. I, ja. A palac? Presladak. A ti bi, lutko, u Švajcarskoj za pol sata otkaz dobio. Pa zato sam ja i došao. Tri kolena unazad da je nevin. Vidi, troškovi te za svadba mi gi podvalile. Lopovi, dječiški, trebaše da se zemem zet od Vranovci. Malo je to para da se reši onoliki problem. Cijela nam je Švicarska kroz kuću prošla. Što da pravim, dete to koga lesno se zaljubuva. Cela je na mačejak. Rekli smo dva čizkejka. Ja. Da vam ga podijelim na dve ili baš insistirate da vam donesem još jedan? A šta ti misliš? Svicela ne je idealna zemlja za rastenje čerka. Trebaš da je ostavam u Šipkovica. Če me kolne cel život. Naravno, naravno. Sva deca tako kunu svoje roditelje. Šta sam ja svojoj majici poželjela, pa da je živa žena umrla bi. Rekli smo i dva prirodna soka. I veće ne ideš na toj pletenji. Sekoj pat dolaziš sa novi ideji. Zamisli, kako će nam biti lijepo. Nećemo morati u ponoć u policiju zbog. Ne moramo svakog jutra za doručkom novog dečka upoznavati. Niko nam neće upadati u spavaću sobu kad joj prdne. Nek sad taj taljat razbija glavu. Šta nas briga? Što nisu bolje gledali? Ti mena govori. A za tvoje dobro, ljubavi. Evo, izvalite. Ako hoćete, sipajte si sami. Trebaju nam i kaščice. Ma dajte se već jednom rešete kaj hoćete. Pa ja sam čovjek, nisam robot, mašina. Ti ovako izgledaš kao da te je neko jako razvalio. Kritičnije me prašuvaj. Talat, go znaješ. Se usikam kako švajcarsko sirenje. Talat! Dobar glas ga bije taj talat. Mene mi ga tražio brat od tetke za zet. Lele, kolena vam mi se tresat. Au, kjuti ta včera kako pominuvala, ja sam super. Šaurice, ma, kaj se tebi dogodilo? Ne prašuvaj, Mario. Talat, daj mi voda. Talat? Da, talat. Ne znaš ga ti, vuk, a glumi jagnje. Daj mi voda, bek, umiram. Evo, ma, evo. Kad su ga pustili iz ludnice? Njego pustile sam begal. Sam begal? Vi izgledaj lud. Ma ko je danas normalan? O, dobar den, inspektore. Kaj si bire va prišeno? Što je ona tri tona djubre pred hotelom? Ne znam, ja su cel den na recepcija, nisam videl da iz njega je otpad od vnatra. Ami, ja pak do svega nema slušnja to deka vrnit djubre. A. A da ne ima vrska ova so kamionot od komunalnoto što go vozi vnukot od ženavi na sestrati? Ti šta sakaš bre, da kažiš ovdje da mi instinuiziraš deka ja ima nekakva vrska so djubrenu? Tamo rabota, samo nekoj moj da pomisli deka ovo je ostaveno na dvor po vaša naredba. A to je nekoj možda sakat da fata zapalenje muskulatura od pišenje kazni? Ne, nikako to, nikako. Kako mojmo da ve podmitimo deneska? Sok, kafe, čaj? Mojt. I donesi ušte nešto plus od ova što go nabroja. Nema problem. Hila done, poljek. Bre, mili, znaš kaj ne vodiš? Abe, prespa ja znam, na pamet ne normalne ne. A, i kaj sme sega? E, se ja stignav me kaj Bončo pred kafana. Kvakata najdi, ja kvakata. Je, vidje, nema. Vidi be, majmun jedin, ja zazidal vratata i... A, ja zazidal samo da ne pijem ena veresija. Što pravite, more, slepci? A mi se pravime pametni, a mi spadnavme glupaj. Dosta kukaš, do popladne ki vidime oko koreniko sojki nad. E, še ubovo go kaže ova, da ne go pročita od upadstvoto na mađarski. Oh, more, done, done, so buzaljevci se fati, vre. Ovje ne se ljudje, vre, ovje se polipi. Begaj mamni se, odni mi dan bit posle kasno, done. A mi izgleda kasno je, Tomče. Bončo, Bončo, a me otvoriš i ti se, a znaj me neka si vnatre. Bončo! Bone! Bončo, te gleda vnatre, otvori. Bončo, hajde me eventualna rabotava, otvoraj! Bomba će vrlam, bone! Otvorim na lujeto, Bončo, nema smisla.
Отвори му, море, Бони! Отвори им греота се! Отвори му! Исаура, реци ми, Талят, јел престао да пие? Ау, каде, каде сега подобар? Сега шмука само жештоко. Ама, барем пристанал да се коцка. Е, добро, деј, то е барем нешто. Абе, он не дека не сака да се коцка, ама нема више што да прокоцка. А, изгубио је и у ниве у тетово? Среќа, кола таму е на лизинг, иначе и тоа ќе отишло. Ага. Слушај, јас сум му праштала за таа афера со омужена жена, ама за ќерка му никако не можам да му праштам. Пајстедин, слушаш ти ово? Стани, болен, да чујем боље. Натали, бараба да давам ќерка? Никад! Азиме, ја волим наше дијете, али е мала швицарска да ја мужа наќем. Наим! Наим! Брате, Наим! Тука си! Ту сам ту, шта се десило вама? Не, ништо, ситница. Да ви прво слепив ме малку. Како бе ситница? Шта е ово бе? Шта сте? Ке помине бе. Ево овде сам, види. А? Тоа ме те прашаме. Можеш ли ја помори? Знаеш ти мађарски бе? Јел сам вам рекао да затворите очи, не да отворите? Па бе, брате, па острана нешто ко да ми зборуваш. Не ми се преместуј, жити све. Ау, ама сте ружни, леле. Е, да, ој сам. Исто вака, таци мој поцелинва кога ќе се издрогира. Добро, дајди, иде, иде. А? Дајте, ма знаеш, мађарски. Жива среќа, што сме дошли пре свадбе. Значи, отпад пред хотел при... А не, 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 убавака, не, токсичен, токсичен отпад, ама... За поколема казнава, да напиша. А, ми дигна радиоактивен отпад најден пред хотел, пред... Не, вида да се најдем, да ти кажа, право видат сам себе си да се гушна, колку се паметни. О, инспекторе, о, да не дошол први. Те... Тале вика сте дошле по митото, а? Ам сега, како да ти реча, знаеш, трошкој, сметки се плаќаат. Инспектор повлек вид повисока нога на живење. Да, следување си е следување. Тя мало ле ти сумни си ми нещо. Ни отпор пружаш, ни демек на медиумите ме дајш ти. Ми смрдит мене овде нещо. Ти да не имаш некоја поголема бела направена. О, инспекторе. Доста беа кавги. Абре, надуван дан си косто, зашто ако ви направ джепотрес, и ако ви најда тревиште, има да свит како паралелопипед. Такви работи не правиме, не дуваме, така? Ама ја еднаш дувам. Ма ништо не ми даде, нула промили. Ни една пцовка бре нема да палиш. Мака ми не шуби, како ти речам, ти взема парите, море. Косто, нешто, мајка, шајка. Мајка? Зарем не е доволна казна за мајка ти, што ти има тебе за син, па уште да ја вреѓаме жената? Така. Е, за смешкава, кој ќе ти врза една казна, има се чудиш после 100 години. Добро, стајте ја тука, ќе биде покриено. Кусто, и така ми е тешка работа, жити, мајка, немој да ми ја отежвиш. Тенкај се брини што направи. Томе, јас сум потполно нов човек. Еве, јас ќе ја платам сметката, ќе ти дадам и бакшиш. За вас ми е жал. Вие сте длабоко несреќен човек. Мафи, утора, чиштето, бле! Јас си бил несреќен човек, ако ти е влепа една косто несреќен, од каде бре овие зборе кај тебе? Вам ви не достига љубов и внимание. Дупло ќе ви биде платено. Што да ми бре дупло платено? Ја, море, не сум де бескучник. Ја не се оде питач. Раката што дава, не се суши. Уа, што сега да кажеш дека ти си пубав човек од мене? А? Дека ти ќеш во рајот, а ја те гора во пеколот? Што мислиш ти, ја толку су глуп? Хутар ти, никогаш нема да ја откриеш жената во себе. Која жена, бе? Еве, ова нека ме направи среќен. Махни ти е рачиштата од мене. Штакор еден, на моја мака ти ќе се прави стретен. Јас уди, море, да пиша казни, да те праја да патиш, а не да те праја стретен. Ама земете, ќе ми биде задоволство, сирот инспекторе. Сирот инспекторе! Нати тебе, сирот Косто, милостин. Милостин? Да. Никогаш, јас имам достоинство. Ако не изеш пари, ме Косто ќе ти пиша казна. Добро.
Што ми инсистирате? Но казната ќе си ја платиме. Крастај си! Криви! Ќе си ја платиш ти казната! Вие сте човек без срце. Дайте ми барем за ѓубрето пред хотелот да платам. Е, шанци нема. Дечишкено му е внуко, ако не сака да го изчисти, ја ќе појде оберучка и ќе офата и ќе го изчиста. Думри штука од патење, муфлю седен. Томе, многу ме повредивте. О, су те повредил. Ти уште не знаеш што е повредјавање кон тоа. Допрва ќе виш што е повредјавање и да знаеш секош. Последната е на инспектор Томе. Фидерден. Еј, овако се тоа ради. Бегај се, бегај, бегај, тргај се. Полако бре, шта ти? Бегај, бегај, тргај се! Како бре, бегај? Што е ово? Еби, еби. Нема богатство, миле! Еби, кај е богатството, миле? Еби, донеме само овие карти. Еј, еј, бргај, бргај под лабоку, па сигурно не ослепе, бе, заедно пусуче! Че, еј, најдов ништо. Дука ти села? Дукати се! Богат си, Доне! Богат си! Богат си! Богати сме! Деде, ние сме богати, Бузалев си, ти не си богат. А јас како најстар сум најбогат, беге. Ај, били се, а де се прави таква лепешка? Богата лепешка, Доне! Аме, дај! Бегаме! Аме, дај! Бегај се са тука, бит го нарам! Шкаш ти, добро. Тука ли е тој талат, рецепционарот? Да, да, тука е. Одма ке доаѓа. Само да се тушира и да се обличува. Тој изгледа не се уморува. Па, му доаѓа на пола саат. На свака част. Тоа ти е спреман, дечко. Скочи на сваку која наиѓе. Ја не сум свака, ја сум уневенчана сапруга. Користи ме вака време док децата не ни се тука. Имај дета? Ма дивно, не мора ја правит своју. Има, да. Четири, ама само две ги признава. Мораш бит савремени, сватам. Да, да, тие сватања ме кошта 25.000 евра. Само за музика. Ке барам да ми свират во погреб кога ќе умрем. А изгледа, од вас ќе ми дојде брзо тај час. Добро, добро. Таци, баш си ме уморувал. Абе, донежуани заеден. Молим? А ти, господјо, чувај се, хороскопот овој месец му е да фаќа нови љубави. А ти си баш негов тип. Мада, ни на овој машти не би му простувал. Идам да се одмарам. Опа! Изволте, како можам да ве задоволим? Ти си талат? О, да, та ќе викат. А, не, викате и друго. Да си познат по рум сервис. О, да? О, фала ви. Работимо од 0-0 до 0-0. Мало е поскапо, таќа, али нема да зажалите. Не е ли? А кад човек погледа, нема шта да види. О, не, излет лаже. Имамо првокласна услуга. А ти сакаш твои услуги да даш на жена ми, а? Не ме проблем. За двојца имамо и попусте. Збебувал циркус, не забавал хотел! Кој пробувал, не не заборавувал. Ти сакаш мене, жена ми, уште и ќерка ми, така ли? Имате и ќерка? Не ме проблем, имамо собе. Ке го задавам? Стварно е безобразен. Уби га! Еленче! Ал немој пред сведоцима, некој иде. Еленче! Тука си ма? Јасу, Талјан! Талјан, ти си бе? Јасу! Шо бе, што се добар? Ево, работи. Ајдур, нема никој. Те молам види дали се овие дукати. О, дукати се. Добре. Богат сум, Доне. Богат сум, Доне, ама тебе ќе те исплатам. О, ти ми помогна со сефо, ама во друга валута. Само на дукативе ти пише СФРЈ. Е, одлично, миле, можеш и во динари, можеш и во евра да ми платиш. Како бе СФРЈ? Ово југословенски динар. Па ја, не знам што се, ама многу си богат, сика, миле, многу нули има.
Omori, majko, done, zašo slebev me vezaju o slovenski dinari? Idi ti u soba, ispahuvaj se. Ja moram i tu da otkažem se. Alo! Azemijam! Popo, aj! Ekom dit, kan treguće jedni pisa, jedni poštar, po nuk ekom besuće jedni jač. Ta ja vajzen time prat, šmendurin, plus ta paguj muziken, kurjo! Po mirë do ta šojim, basaj! Spreman si da nas uslužiš, kažeš. Da, uvek, sve za naši dve gosti. Kako mojem da vi pomognem? Kupila sam vrlo mali kupači. Voresen? Ako ga čuvate smetka, tam mojemo da ga zamenim. Jok bre. Idemo gore. A kako mojem da vi pomognem? Čo da vi donesem? A da probam taj room service. Hajde. Za početak donesi sebe, a onda ćemo da vidimo. Falen gazet, gjitha gazetat e Zvicrës. Edhe në Gjermanis. Pa ju atë vagabonës do të martoni kur në Evropën për një bole, pa me për kur. Što je? Ako ne pobrza, žena ti kje go prima room servisu. Što? Ама чекай, чекай, може некој неразбирање се случува? Не, бе, не, брини, културен сам ја, придржи ово. Tati, tati, stani, ajde. Ajde, stani. Ajde, kidemo u disku. Tati, tati, ljubavi. Znači, vaće izgleda smrta. Kako ogromen autopazar. Nisi mrtov, dušički. Ne? A kade su? Zašto slušam brmčanje na kola? Pa, tako ti zvoni telefonot. A. Alo? Oj, diot, besis dvej me bare, da ke prejsh me ki dorsu, što ti ima dorsu, ma lulavu, prejsh kit marmezhja. Sa urče? Može, ušte ne su mrtov, ama. Ke bidam, ako me najde tatko mi. Зголемување бе, брат. Ти, Коста, шо мислиш за мене бе? За мене прашував. Сакав мустаките да си ги зголемам. Кој Јонче Христовски да бидам? Каков Јонче Христовски бе? Направи си ги кој Том Селек. Боксер, оне. Тето? Шо на вака? Јеленче, мори. Да знаја дека вака ќе ми се израдуваш, порано ќе дојде. Тетка ми од Ресен, Коста, тукашен. Преспанскиот Том Селјак. Ти може само Том Селјак да си Коста и остани на оваа фамилиарна работа? Шо ти се куфери тебе, тето? Ако сум се заборајала нешто кај тебе... Не, мори, ова се мој плачки. Твои? Да. И од кај толку ма? Ја само знам две-три мајчки, дека имаш и тие едни кула хопки. Слушай, Елено, ти беше 5 години ке мене. Е, па сега дојдов овде, ја малу тебе да ти возврата. Овде? Ама види, тета, тоа уресен таму е твоја куќа, ова овде не е мој хотел. Ама криза е, бе, кето, ме слушаш? Ај, да се напиеш едно кафе, па да ти викнам такси за Ресен да сидеш? Да ти кажа право, кафе мојт. Ама такси немојт. Зашто? Ја решив. Шо реши? Да се пензионира. Во преспав. Шо? Ја ти кажа, докторчето што веде? А бре, рече резултатите ќе бидат во вторник во 2 и наредната неделя четвртокот вистина дојдоја во 2. Да, знам. Македонското здравство е заиста, мислим, оно, сјајно. Јас испричувам, господјо, сад морам ич. Че?
Au, more, dete. Što mi ti se račinjava vaka ispukani? Potrošila mi se kremata za ruke. Mada znate, mi smo tu imali jedan beauty salon. Ali kao i sve ovdje i to je, mislim, ono, propalo. Pa to je radila vaša druga unuka, Natalija. Nate to tako radila? Mi je znane iz sada frizerka sa nožicine škrati. Ne. Rabotela je, ali morala je otići jer nisu se baš dobro slagali sa jelom. Nima odavna slušna to nizi, a ne zna da li ima nizin broj. Ja imam gospođu, ja ću vam da. Istina? Ajte, mulja, memoriraj go na kontakt. Na kontakt? Aha, aha. Da mi je zapišiš Natali, vnuk Štip. Tako? Da, piši Štip, zašto ima jedna Natali od Dragstorom, da ne gi izmeša. Aha, Natalija. Vnuka? Unukata. Štipot. Evo, izvoli. Če bile što? Arnaci, arnaci. Pa bi njeli gi zima to apčinjata protiv hrčenje? Gi se to more pila, ne gi mo kuveno sama, ne sme da gi pija, onda nogu ponužda nuke. More da pojda i sega i tako stana. Ajde, tetke, da se do nas pijeme. Oj, kako te to? Jelena. Kosta, be. Što ti je? Tetka mi, brat. Mi se useli u soba, rči ko suhoj. I ja srčav porano. Ama Ula mi donese od Germanije jedni prstenčinja. I vaka imate na plastika tuka. I ovde vaka se otvara. I pikaš tuka i gotovo rešen problem. Kako ne, be. Mene uše prsten, nikoj mi nema kupeno. Ne, ja ne da ih kupujem. Jas ki ti kupam, Jelenče. E, ki odam da gi donesem prstenite. Ki mi dadeš jas da ti gi metnam, važi? Odam do gore. Za minuta se vraćam. Ah, izgleda može ovo. Sis? Natali, što tuka? Teta me vikna. Ajde be, ti cijela godina je nemaš videno. Aj, do deka beše tuka, nijednaš kaj me vide da je videš. Seljanka je vikaše. A u takali? Da. Jo, Natali! A, Mitko! Dobro nam došla. Mua, mua. Kako se veselim što te vidim. Ja, znaš kako se obradovala tvoja tetka kad sam joj dao tvoj mobilni odbroj? Hvala ti. Ti je vikna? Ne sme drugarke više. Pa Mičko, ja sam mislio da... Šo ima već ti da misliš za moja rodnina? Pa daj ja! Nate! Nate! Sitičko! Ti je, Ori! Ne znaš koliko...
ногу, ногу си ми фалила. Леле, добро, добро де, добро. Абе, ми живи трето лумби, Паня. Ако ти фалиш, ќе ти деше да ја видиш. А, много значи. Ако почнете да се карате, сега ја се пакова и си ода за Петровац. Девете тоа, знаеш ние колку се сакаме. Да, да, да. Вицкаста е ново, Натка. Уште од мала си ти се смеја. Да. Јелена, еве ги овие ги... Натали? Коки, здраво и простор. Много гужва од посабајле. Коста, ај бракај си своја работа, сис. Супер што те викнала тета, ама за жал неаме соби. Стварно ли е во тетичко? Леле, Јелен Чимури, ајде да клајме на резервно кревет, чекај на соба. Не. Не. Ако е проблем, мислам, и така сум сам, Коста, горе. Коста, да не си ни помислил, брат. Ама, леле, во карантин во Германија, може да тој. Седи си, бе, мирна на газо, знаеш како рече, како тракторе. Па нели ти се жалеш од тетка ти? Се жалела? На мене? Нема врска, бе, тето? А за кого ги донесов овие? Та сама да ме викна, ја не знаем дека прича со рчењето. Не, се закирај, бе, тето, едно штипче на носата, едно прстенче и ќе видеш као млазен авион. А тебе, сис, сега ќе ти резервирам соба у хотел Нова Европа. Ала, хотел Нова... Ајде сега, ќе се јавуваме по хотели, не имаме друга работа. Јас сум сам горе, Ула додека е во карантин, можеш со мене, мислам, ако сакаш. Натке, значи не си прави какви проблеми, исти чорапи носе по цела недела. Дебре, Јеленче, за ни чорапи, тетин ти, едни зиме, едни лете, мене ништо не ми пречеше. Види го, бре, како маш е убав, струен, висок со бркој. Може. Може. Одам горе да спримам собата, да дојдеш за 10 минути. Коки. А, да. Што правиш, бе, Коста? Како што правам, Натке, се спремам за вечер. А ова што има вечер? Што има вечер? Нашата прва заедничка ноќ. А, не можеш да чекаш, па сакаш да побрзаме, нема проблем, Натке. Леле, Коста, Коста, бегај, оди и стушираш или стави некој парфем, жити бога. Што ти има, Натке? Пред 6 дена се тушира. Ау, оди бре право под туш, ајде. А, сакаш под туш, а? Нема проблем, Натке. Одам да се стуширам, можеш да влезеш. Ама после, ќе правиме... Уу! Натке! Ајде, Натке, не боли. Така е, Натке! Уху! Иха! Што правиш, море, не пендек еден? Инспектор? Слагај за мене долу, голема белја имате направено. Каква белја? Шарена со рогови, каква? О, Натке, поштовање. Инспекторе? Какво изненадење? Да не ви причам ништо? Ау, таман работа. Што белја направил? Не е муабетов за однаврата, треба да изврша разговор со субјеков долу. Туку... Што мирисат вака бреку на пчојса, но? Нешто влезе низ прозор. Инспекторе, не може мамку да почека? Ни. Неодложно е, Косто, ко оставка. Оди, оди, Коста, оди, ајде. Натке, да средам ситуација, ќе дојдам. Добро, добро, ич не се враќа, ајде. Ајде, и не е лошо малу да се замиеш, знаеш? Твор, човече! Осекеш ли каква космичка енергија е му раците, а? Браво, таткино, браво. Живеја тоа, докторчето, што дете, бре? Да, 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 тето, знам, кажа ми, се ми кажа. И, знаеш, ми рече дека мора да дојда на езеро и дека мора секој ден масажи, радовно. Кој што се договориле? Од глава вака надолу, надолу и ќе стиснеш овде на среда. Извалите омлетот. Одавде гледа дека се 3 наместо 4 јајца. Па толку сме имали. Мате преземи, зашто малку ми не ревира. Еле, Марио, оди најди јајце, јали да ти го квачам. Ајде, тот. О, полека на то. Понеже малу ври. Важи, важи. Или ќе се почна да ме галиш. Стисни се, ама... О, на то!
Kosta, polijeka, polijeka, Kosta. Sidi. Ne čini trabo tako. Ić, ne čini trabo ta, ti kažem pravo je. Polijeka, polijeka, sve sredi me. Što da sredi me, što polijeka? Ti si slušao Kosta za falk advertisement. Falsus advertisement. Da, be da? Na anglijski je to, Kosto. Na anglijski. False advertisement. Lažno sve se reklamisvele, Kosto. Imaš pišano Hanamu dvije parking mjesta za invalidi, nemaš ni tu jedno. Kamo rampa, kamo lifto i nema da ne tjeraš da otvora ustava, Kosto, žiti majka. Pole, kakve sredime. Mario, dve rake i donesi. Evo ti jedno. Sad se moram poprinuti za inspektora. Smrdi mi na neka kasna. I salak će donesi. Evo te, evo. Kosto, ne taj mi žitni oči vunja da brani. Kaj, nacrta me jedna invalidska količka i gotovo završena rabota. Ja, majka, da, ja. Čuri će se pravi me, buda li će se pravi me, bre, Kosto? Dobro, jedan ručak, može? Ko do svega, nesi me naučil koji su i što su, mua be da napravi mi. Da, da. Koliko? A mi... Jedno iljadarče i je zaboravi mi i rampi i liftoći. Iljadarče? Da. Pa mua be ne pravam za iljadarče. Ček. Dopravi mi. Čuje ova, bre. Uva, more. Za evropski pari ti prani, za naši. Za jedan crteš i ljadarče nema šansi. Znaš koliko će te koštat tebe ova, Kosto? Će te koštat vojna što prespav će izgubit. I će korista takvi sredstva što ne se videni. Tebe uništa ovde do koren site tebe uništa. I će gi daješ parite, a ja će čeka ovde, ako trebi će se napra mauzolej. E, aj da vidim. E, aj će vidim. E, aj da vidim, e, aj mi. Masur jedan prespanski. Dobro li? Ponežno, ponežno na to, malko, ponežno. I zaš nemate ripčinja u Rivoljegenov ovdeka? Od onje što go jada crno no pod nokti, no onje za fiš masaž? E, pa svega, od kaj da najedam ja ripki? Od kaj da najde ovko jezero ribki, nemoj da najš? Što zbaro je na te? A, za ljubov tamo nešto. A, da, da, da. Izvolite. Četiri jajca od prepelica. Bravo, Maritetkina. A ma si ga oladi jajcata, zašto da ne se paparaja? Vaka panjcata da džežit, ama od njim da ne izlagat pare. A ja da ne prekina po nešto? Е, па само доктори поминаваме на разговор за стари љубови. Е, да, леле, таков маж вие немате видено. Денеска такви мажи немат. Еден висок, море, еден силен, море, ни очи, море, ни коси вака. Него преболев ја, него деца, не. А сум бил масур. Ти си масур! Ај! Кокиве, баталигиве, не се бафтај со овакви инспектори. Натка те чека во соба. Ајде, коки, ајде! Сега ќе влезам. Натке, за мене, ти секогаш си била прва цура у пансионот. Да знаев дека Јелена ти е братучатка и дека е поружна од тебе, никогаш немаше да ја се пуштам. Не, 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 да не ја спомнувам Јелена. Јас знам дека хигиената тебе ти е многу важна. Еве, ти ветувам, само за тебе ќе се туширам два пати неделно. Па, ако го правиш тоа за мене, мене не ми смета ич, ама за твое здравје е добро да се тушираш, прави го тоа за тебе. Но ти зборам тебе, бе, вол! Се спремам за Натка. Натали? Да. Па, затоа си ти толку расположен. Ао, не само што сум расположен, туку сега се спремам да пробијам кај низе. Знаеш, кога ќе пробијам, после е лесно, после она ќе ме бара, не ја, не ја. Од рака ќе ми лиже. Епа, таа ќе е газда. Увек е првата бариера најтешка, а јас затоа не сум стигнал доктора, да никак. Тале, знаеш ли што сака Натали? Натали? Да. Српски филозофи сака многу. Увек ги цитира. Тоа бе, брат бе. Кажи некој. Српски филозоф? Да. Епа, не ги знаем. Мјау, джепчиште поишо, кај читамо Платон, Аристотел, Хегел, Макавели. Аха.
A da probam ja ova. Slušaj go. Što? Iznajmiću sobu s pogledom na te. Da gledam te kao na TV ekranu. I provešću u njoj najteže sate. Jer znam da sada imaš drugog u planu. Ja na ova ne bi padna, ali iskreno ti kažem. A ova, slušaj go. Ja poklanjam zlatnu burmu. Zlatnu burmu venčanu. Nek je nosi kod god hoće, kad ja nemam Jelenu. Samo mjesto Jelena, Natalija. E, ova je top, ova je top. Ko je ko kaže ova? Jeden, nego znaš. Ama znaš to ja sepak mislim da ova ne je dobra ideja. Zašto? Ti nikolaš ne možeš da se takmičiš so Natalij na tema srpski filozofija. Ona tamo ima studirano. Znam be, brat, znam. I sega, čare? Znaš što mi tekna? Šta? I Saura mi kaže ova se deka Natalij mnogo saka pomadi, losjoni, saponi, parfemi, olje. Zašto ti ne otideš da se napraviš glans? Znaš da kaj ja sakam ulje od kamiona, takvi raboti? Ne, od kamion, ulje za telo. Pa ne li ona kaj tebe osoba? Zašto ne otideš ti da se namačkaš durona ga masira tetka mu? Čekaj mu, od kada znaš da ga masira tetka mu da ne ti puštila vodička i tebe? Pa ne da biš da naračuvaše. Ne, što, ne. Nekoj ripki mi naračuvaše. Ne zaboravaj, svegde se mačka, svegde. Osobeno tamo. Loper! Što stojimo, evo? Evo te, evo, stiže salatata. Stiže salatata, već je. Dur stigni, ja ovde jetrena pašteta se napravi. Pa tko bi stara da pijete dok čekam? A što da pravi? Urod igra? I ova vojnava, što je fativte sa mene, vi je od prespav. Skapotjeve košta. A, to sa kostom si je vaša lična stvar. Ja, majka, da nemoj ti mene kostom, mostom. Ja, ako te fata vojna, so site ima fatevno vojna. I sa mnom. Znaš ti od Londona si? Freddie Mercury. Ti od kaj si? Odavde, od prijespav. E, pravo to imena Freddie mu je Faruk Bulsar. Mi dremi mene Faruk Bulsar, a Bulsar, i ne navaljvi se na salatata, su mu stačite padnine koje vlaknu. Kamo vrijed? Sirenje, da izrendaš ko za prasine si je napravil. E, najme trendet. U mašinata za pranje suđena. I što, ja doda se da ti go izmija rendeno? Vidi moreno što liči, ti izrendaj tamo, ajde, odi. Joj! Štipi kurjec jedan. I tako ni se razdelija patišćata, tu i se oženi, ja so tetinati. Ама ту и само ми останава срцево. Па добро, знаеш ли кај се ја барам? Зна како не знам, Ресени е работи до обштина. Много јак човек. Инспектор. Ти то? Па име има ли он бе? Нима, нори како не има. Најубо име на светот. Тоа мисла. Ви како се најжив. Шо, Мори? Da ne go znajte. Podobno što misliš. Bravo, mami. E pa taja, što će me spojit pak so Tomislav, ja bogato će je nagrada. Ajde, stanuvaj. Hajde, ba, ne se mešati u štiri. Abe, ja sam mačka što ti ne poznaš. Ajde, pušta me! Pušta me! Ti bri, što stojiš tu kako kol za patliđanje, moroj donesi rakija. Kosta je rekao da sve ide na vaš račun. Ostaj ti šta je Kosta rekao, će vidi me na kraju od sve. Ujde donesi jednu bakalča rakija.